Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите. Обелоденивме редица скандали што потврдуваат противуставно и противзаконско работење на Никола Груевски, неговиот братучет Сашо Мијалков и тесна група околу нив. Обелоденивме докази што ја откриваат алчноста, лакомоста и криминалот, на кој што без да трепне е подготвен Никола Груевски, која се вопраше неговите лични интереси. Парцели во илјадници квадрати, вредни милионски суми во евра, офшор компанији и станови по кои што е познат Груевски. Денеска, пред јавноста во Македонија, откриваме уште еден огромен корупцијски скандал и за Македонија, но и пошироко за регионот, со најдиректни, најконкретни и најасни докази за класична корупција во врвот на власт. Станува збор за корупција на директорот на Управата за безбедност и контраразузнавање Сашо Мијалков. Дел од разговорите, почитувани граѓани, потврдуваат дека зад мега скандалот стои Никола Груевски, кој од позиција премиер на Македонија ја обезбедил реализацијата на криминалниот и корупцијски бизнис во Македонија. Во овие аудио докази не се зборува во шифри. Овде се е јасно како бел ден. Овде се зборува за точни суми пари со многу нули, што како провизија за доделен бизнис преку Русија, Будимпешта, завршуваат кај Сашо Мијалков. Штом за бизнисот е директно надлежен Сашо Мијалков, може да предпоставите за што станува збор. Станува збор за набавка на опрема за тајната полиција на Македонија од Израел. Бизнисот го договара директорот на УБК Сашо Мијалков преку неговата десна рака во случајот со работничката Светлана Костова. Од израелска страна, лицето со која се преговара и од кого Мијалков ги добива милионските суми провизија е Хаим Хакејни, како што може да се дознае од разговорите од Израел. Што се случило? За да почне да преговара за набавка од Израел, Сашо Мијалков побарал од израелецот Хаим Хакејни провизија од неверојатни половина милион евра. Само за да ги продолжи разговорите со израелецот, тој инсистира да ги добие до евро побараните половина милион евра. Од разговорите што ги води во негово име со работничката Светлана Костова, која доследно ги спроведува директивите на Мијалков, ќе слушнете како се одвива целата коруптивна сделка. Во разговорите од аудиоснимките се споменуваат суми од 500 илјади евра, три пати по 900 илјади евра, 200 илјади евра, 840 илјади евра. Тука ќе се подсетите и која е Светлана, тоа е таа со работничката на Мијалков, која што Сашо Мијалков, како што веќе слушнавте во предходната пресконференција, ја израдува дека ја наместил за судик. Дополнително, скандалозно во целиот случај е што ова личност, Светлана Костова, и од позиција на судика во Управниот суд продолжува да ги врши валканите сделки за директорот на Управата за безбедност и контраразузнавање Сашо Мијалков, поврзани со овој коруптивен случај. Слушнете ги сега редоследно сите разговори поврзани со оваа афера, што најдиректно го откриваат овој дрзок криминално-корупцијски скандал. Еве ги снимките. Ало? Да. Свете што преше? Еве, тука сум горе. Тука си кажи ми сега, вие не ли требаше да пуштават, ја ти реков три пати по колку да пуштават? Да, меѓутоа рековте додека не се платат оние, да не пуштат ништо. Реков дека не ги добиеме тие последните пола, да, да не се пуштат. Така, не пуштат додека реков, они ме чекат, секој ден ми се јавуваат. Еве, ја сега... Они секој ден те бараат да пуштат. Не бараат и прашуваат, Светле, може ли да пуштат? Затоа што ги немаме добиено последните пола милион. Да. Нека не пуштат. Казувам додека не стигнат последната паричка нема праќе. Ајде сега, јас зборам и ти збориш. Слушај тебе кога зборам. Добро. Значи ќе им кажеш додека не ги добиеме последните пари, тоа се пола милион, да не пуштаат. Следното пуштање нека биде од денешка, како што рековме, така? Да, на три пати рекоа. Ти рековте така и јас на три пати, по 900 некаде илјади излегов. Три пати по 900 и нешто, така? Така.
И така му е казано и они се јавуваат секојдневно за да видат... Ништо, нека не пуштат ништо, дека не ги добиеме овие пари. Со тоа се јас на Владко му реков, во моментот кој ќе биде готово, се да ми каже за да знам јас на време. Нема Владко, Владко само чека пари и он треба... Не, не, Владко да ми каже дека парите стигнали за него. Да. Окей, друго што има? Е, па, директор, дали јас во понеделник одам? Дали сакав тоа да ме праша? Како кажеш дете? Нели за Франција, тоа што се договарав. Колку време рече ќе бидеш таму? Неколку, 4 недели. Како ќе треба работа овде? Епа не, затоа сакам да се договориме. Значи, они повторно нека ми праќаат пораки на мобилен. Според мене така е најдобро. Јас се контактирам со вас на порак. Ако има како се да било. Мола? Да, и по, на месец секогаш ќе ве информирам, они секогаш мене ќе ми се јават. Мислам дека е најдобро така. Добро, окей. Е, така. Ајде, пријатно. Hello. Светлана. Yes, hi. Good day. How are you? Fine, thank you. Long time no speak. Yes. How is everybody? Okay. Yes, they are okay. Yes. I wanted to send the message to just in a minute, but I have a meeting. That's why I didn't answer your message. Yeah. Until now, I don't have any news about the money, but I spoke with the director, and he said as soon as the money we receive the money, the rest of the money, you start with the next payment. Okay, then I'll wait after the money will arrive. And another thing. On Monday, I'm going to France, you know. To France? Yes. But I'll but I'll be available all the time on the phone. Okay. And then I'll be in touch. Director knows about that, and I'll be in touch with the director and with you, of course. Okay. For how long you are? For a few weeks? It's 4 weeks. Oh, very, very nice. How is the weather there? I hope that it is nice weather. It is pleasant around. Yeah, in March, April, it will be okay. Yeah. Okay. I'm going to school. I hope that it will be very nice. Okay, then next time we meet, we'll speak in French. Of course, I have to practice French then. Okay. Then I'll keep in touch with you to tell me when to start. Yes. As soon as I have any information about that, I'll send you a message. Okay. Because I believe that Alex spoke with the company because he's a little bit shaky. It means, I told him that everything is okay, don't worry, etc. But he's under pressure. Yes, I know that. I receive your message. Okay. I know that. I try to speak with the director today to explain that then you are pressing. Because if he give us the okay to send all the money, then it is a movement. We agreed to send the rest of the money in the three. Yes. I remember that. Okay. Director is agree with that. Okay, then have a very wonderful weekend and very good stay in France, and we'll keep in touch. Thank you. Best regards to everybody there. Yes. Bye. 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 Алло. Се тоа што преш. Еве се спремам, директора. Се спремаш, а? Да. Епа, сака да ти кажам на работа сега, ќе те бираме за судија или не те бираме? Како нема да ме бирате? Но? Јас би сакала да ме бирате.
добро, ја средив работа да... Да? Да. Што значи, ке треба да ме частиш? Цел живот ќе ви бидам должна, не... Една работа. Втора работа, ти кога одиш, кога се враќаш? Денеска одам. Во преку Прага, да. А се враќам на 15 април. Ала? Да, да. Ви ме слушате, не? А работиве, што правиме со работите? Со работите се сум договорен, директор. Значи, јас се видов и со Владко во петокот. Ке доаѓа ли некој од нивното министерство сега, бе? Нема да доаѓаат, се договорив и со нив. Значи, и они преку телефон ке... А од МОСОТ ке доаѓа? Не знам тоа. Може и да доаѓаат, меѓутоа овие од министерството нема, додека сум одсутна. Додека си одсутна? Да. Нема да дојдат, меѓутоа цела комуникација ќе си оди преку телефон, оставив мејлови, се оставив. И сите треба да ми известат, па да му кажа. Која ќе се заврши првото, да започнат и со вториот дел. Окей. Okay. Мислам, сите ги имат моите телефони, се договорисме како би функционирал. Добро. Многу ви благодарам, не знам што да кажам. Ајде така. Ќе се вратим. Ајде. Да. Фала многу. Ајде. Пријатно. Ало? Ала? Ало, Светлана? Yes, I'm. Good evening. Good evening. Bonsoir, madame. Bonsoir, monsieur. how are you doing, Svetlana? Everything okay? Yes, everything okay. I just returned from the court. We've been to court today. We've been to court. Ah, yeah. Yes, court today to hear one hearing and. On French, yes, yeah. Of course. And you have homework, everything? Yes. wow. Well, it is serious. mm-hmm. How are you? Fine. You got my message yesterday? Yes, and I'm waiting for your call. Yes. Yeah, then I met the director. Mm-hmm. It was... a very good meeting as usual. The thing is like this: we changed now the bank. We have another bank in another place. In Macedonia? Budapest. Within Budapest. We left it because it is very, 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 very slow, and this is the problem. The director gave me details of another bank account in which we are going to pull the money. Mm-hmm. But on Monday, the company is going finally to pay the rest of the money for the advance. Oh, okay. Because they got the money from Budapest, I believe, yesterday or today, something like that. And they are going to do it on Monday. And that's it. It means we went over the figures, etc. No problems. There is no problems, whatever. Mm-hmm. That is that. It means... I'll keep in touch with you because it is very, very important for me and for all the project that you will be updated. Okay. I'm coming then, back next Friday. You are leaving in 8 days from now? Yes. Next Friday I'll be in Macedonia. It's not a problem. Okay, then if it, I'm sure that I don't want to give the details now, but you will see them by yourself once you will be there. Yes. Okay. Then if it is so,
I'll keep in touch with you in order to update you either by messages or to call, etc. Okay. But it is very important for you to be updated, and I'll take care of it. Okay. Thank you very much. Okay. Thank you, Svetlana. Okay. Have a nice day. Yeah. Thank you. Same for you. Bye. Okay. Bye. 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 Алло, Влаца. Е, повели. Аз си рада те прашам, да нима нешто ново во однос на плакањата? И па, денеска ќе провериме. Мислам дека би требало да стигне нешто, имаме најави, и да видиме ако можеме утре или заутре да исплатиме. Сето да го завршите. Добро ти. Мислам дека далеко секторот за тоа. Далеко е од све, мислам дека уште 100 фази. Пак ќе фали, а? Не, уште 100 фази, уште 100 не се стигнат, 90. Со овие што ќе стигнат, пак ќе фали? Е, не, ја ги очекувам тие дали ќе стигнат. Значи, уште тие 90 последни. Отвори авансот, конечно. Да. Ако не стигнат исто, ја се пробам евентуално со мои нешто овакви да убацам може некој динар, за да ги затворам, валја ќе ги пуштат они сите. Ние, јас ќе се видам денеска секако со директора, да. Кажи му, и она молим те поразговари да, го. Зашто јас се чув со него, он... Ние спомам и тука нешто, знаеш како нешто измислив, ама ќе ти кажа. Само прави. Види, ако можеш да ме викнеш, не е проблем. Не, али? Не, овде ставив amount of the donation will be up to толку и толку, which is include, или така нешто, значи во кое е вклучено, expenses and provision for the NVSP, така нешто ќе биде. Може. Така нешто, да се го прашам само директорот, стај фјал. Да, мора да стои тоа. Уште го немам видоност да знаеш. Ако. Само ми прати порака дека денеска ќе се видиш. И мене вчера ми рече дека ќе ме викне, ама... Не, денеска мора да ме види, имаме со некој друг. Здравје. Океј. Ќе се видиме. Баш. Ако ви требам, звртите, иако ја ќе бидам денеска со некој гости, ама... Не, да. Ефта. Ја сакам да ја бидам сигурна што имаме до крај. Важи, супер, се гледаме, чао. Важи, чао. Молам. Ало? Ало? Светлана? Yes? Hi, Alon speaking, how are you? Fine, thank you. How are you? I'm fine. Do you have a couple of minutes? Yes, of course. Okay. Hello. First of all, let's speak about our business. Do you have some information about the transfer? Okay. You know something if it arrived or? No, because I didn't see the director today. But I think that tomorrow I'll see him tomorrow. Okay. So it's important to know because we want to continue it. Yes. Okay. So this is information, okay. And the second thing about the visit. Yes. I checked it. As I saw, the holiday is on the 7th and on the 8th. Mm-hmm. So that's week, the second week is not good. Okay. So you have to choose if you want to come 1 week later or 2 weeks later or three, as you want. I mean, you have Three weeks later it will be impossible. After that. So we have to decide the week that starts in the 13th or the 20th? I have to check with the director about that. And okay. Tomorrow I'll ask him about the transfer and I'll ask him about the date. Okay. And if it's acceptable with 13th of, you know, this week with 13th of June. So do you want me to call you tomorrow at this time? Yes. Or if you have time. Yes, that's no problem. So about 4 or 5 o'clock. Yes. I will call you. Please, probably before 5, because I have French lesson after 4. Okay, before 5. I have test, that's why. Okay, before 5 your time. Yes. Okay. Now it's 4 o'clock. Okay, that time. Yes. I'll call tomorrow at this time and you will give me... It's acceptable, yes. And if you tell me that this week is okay, we will decide exactly the date. I mean, yes, because I don't know exactly the date, but I have to know which week.
Okay, okay. I want to just to ask him if it's acceptable or if he needs something, or I want to be sure that he agree with the date. Okay. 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 So we'll speak tomorrow, and I will inform Chaim about our speak. So okay. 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 Thank you very much, Svetlana. Bye. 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 Hello? Hi, Svetlana. Alon speaking. How are you? Yes, fine. Thank you. Okay, I was called you. What? And that's why I didn't answer the phone. Okay. No, I also called you yesterday. Yesterday, I switched off my on silent. My no, it's okay. No, no problem. No. Test of French language, and I forgot to put on again. And then it was a private number and. What is it in private? Ah, understand. Okay. I don't know. No problem. Mm-hmm. Okay, so some news or not yet? He said he'll check about the date. It's okay. The week that starts. Yes, from 13th of June. It is that's okay. Okay. Yes, but for the transfer, he said he'll check and he'll give me the permission to. But until now, he didn't give me permission to send another transfer. He didn't give? No, no. So we wait. I'm waiting for him to call me. Okay, okay, no problem. So I will inform Chaim. Mm-hmm. Probably he will contact you tomorrow, after tomorrow. Mm-hmm. Mm-hmm. You can send him SMS if you want. Yes, okay. Okay, we wait. Today I sent him a message again because he's ill and he's not at work. Okay. And I hope that he'll answer. Okay, so we will wait with the second transfer. Yes. Till we get the permission from you. He'll give me the permission, but Okay. Okay, I will tell Chaim and we will wait. Mm-hmm. Okay, about our your visit. Mm-hmm. I think that. The you should come on Sunday if it's okay for you, because you arrive Sunday evening, late in the evening, and we can start Monday morning. It is 12th of June. Yes, 12th of June. Okay. That's the flight to Israel. The flight back, I don't know yet. It will be Thursday or Friday, depend of the flight and. Okay, it depends on you. We will have at least Monday, Tuesday, Wednesday, at least 3 full days, or 4, I will tell you. Okay. Is it okay for you to come back on Thursday or Friday? It's okay for you? Yes, okay. It's okay, but it is depend on you, how you can manage to arrange the everything. Yes, yes. It is depend on you. But I'll be free that week. Okay. So we decided you come Sunday the 12th, and I will let you know the next day when we finish, when you come back. Okay. So I will let you know. Okay, thank you. Okay, thank you, Svetlana. Okay, bye. Bye-bye. Hola. Svetlana Šopeš. Eve, čitam direktora. Čitao sam. Da, na rabotu. Kaži mi, ko je sada dođen? Chaim ne dojde. Koji Chaim? Chaim je od Ministerstva za odbranu, vješa se za... Aha. Neli, je to otidao u inspekcijete, već je otidao vo... Dobro. ...vo Rusija i oni se ovde da se dogovorimo za posljednite detalje. Dobro, vidi vaka se. Pamtiš što treba što se dogovorim ili ne? Da, pamtam. Što? Треба да има, да видиме тие 200.000 за провизијата, како да ги донесат, што да направат, да ги пренесат преко банка или не. Да видиме кој ќе заврши, како стоката, кога ќе стигне кај нас. И тие детали. Добро, окей. Види вака сега, јас ќе опривам на кај 2-3 сат, кажемо. Јас сум сега на помен. Не знам кога ќе завршам, али кажем околу 2 сат или пред да ќе опобараме, ќе му кажем и ќе опивам. Добро. Они се во хотелот, не е проблем. Во кој хотел се? Во Бест Вестер. Добро. И кој сте таму. Ајде. Така, во ред. Ало. Е, Степе. Директора, повелете. Си ме бажаш? Молам?
Ти на Барова викам? Па да, ве Барав, во недела или одам во Тел Авив? Во недела или заминувам? Кој? Јас, во Тел Авив одам, нели? А, да, одиш, да. Е. Кога се враќаш? Во недела на ручек. Кога се враќаш? А кога се враќам на 17? Тоа значи за... У петок се враќам, одма. Петок, добро. Да. Окей. Вака, значи, проверив кај владце, од втората, од оние 840.000 новите, веќе има стигнато повеќе од 100.000. Веќе стигнато... Повеќе од колку? 100.000 и така нешто. Тоа е малце? Тоа беше во петокот, меѓутоа сега денеска не знам, затоа што стигаат, он вика постојано стигнуваат пари. Имам ја пропуштен позив од Сабајле, од нисија ќе ги барам на видено кај таа работа. Кажете ми, они прашуваат, дали веќе и третиот да го пратат или не? А нека почекаа денеска утро, важи? Добро, ама вие да ми кажете пред да одам, за да знам што да му кажа. Ќе ти кажам обовезно, ќе се случаме на телефон. Добро, во ред, благодарам. Молам. А што сето? Ало? Да. Што претсетла? Еве на работа, директоре. Од работаш? Да. Помелете. Кажи ми сега овој договор што е за донацијата. Добро. Готов е? Да. Затоа што да договориме дали во прилогот ќе оди опремата цела. Како прилог еден на договорот мора да оди спецификација на опремата. Да не биде во договорот со нешто. Треба се видиме за таа работа. Да. Еве кажете кога? Кажете кога? Ајде утре у 11 сат види кај мене на работа, добро? Нема проблем, ќе дојде. И да се договориме и за царината. А да, ќе дојдам во ред. А кажи ми со царината како се одработите? Молам? Со царината како се одработите? Јас се сретнав нели со владце тогаш, му ги дадов му укажав кои документи треба и сега треба да видиме како ќе го регулираме тоа. Се надавам дека му се спремни документите. На Владко му се спремни, но кој треба да одлучи за таа работа? А како кој треба да одлучи за таа работа? А ако одиме преку МВР, можеме и преку МВР да одиме. Нашите од нашите или може да има и ослободување. Да, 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 меѓутоа тој што ја внесува работа, тој ќе треба мора да побара. Да побара. Да, да побара барање, да има, има образец за барање за ослободување. Кога треба тоа да се случи? Во моментот кога стоката ќе стигне на граница. Или преку намата од. Тоа треба да биде договорено тоа. Да, со царина мора да се договоре. Ако како МВР настапуваме со за опремата, молам. А да се видиш ти сега со влад како можеш. Да не оставаме ние утре последен ден за утре стига работа. Меѓутоа директор, дали ќе настапувам како МВР во однос на опремата со царина? Како МВР, како другаш? МВР ви прима. А тогаш имаме ние служба, имаме човек што е одговорен за царина и што ги знае сите луѓе там. Кој? Од Кајдјоко има луѓе што се надлежни за тоа, можеме и со нив да направиме и со царина договор. Не е лошо да се среташ ти сега со Владко и со луѓето од Кајдјоко и да ја договорите работата. Добро. Океј, да не оставаме за утре. Добро. Може? Може. Освен аудио доказите. За овој скандал, почитувани граѓани, постојат и друг вид докази. Постојат докази во форма на СМС пораки за СМС комуникација помеѓу Сашо Мијалков, посредничката Светлана Костова и израелецот Хаим Хенки. Еве една од пораките. Покажува дека израелецот му пуштил на Мијалков 540.000 евра, по што Мијалков прифатил да се сретне со него. Средбата е закажена и реализирана по еден месец во Скопје. Еве што му пишува Костова на Мијалков, може да следите на видеобимот. Директоре, денеска пријателот испрати 540.000 евра. Хаим, како што беше договорено со вас, ќе дојде повторно на 12 мај. Директоре, би сакала да ве подсетам дека вие треба да се видите со Хаим. Тој ми се јави Сабајлево за да праша кога ќе има средба со вас. Еве уште една порака. Ова порака покажува дека 10 дена по средбата на израелецот со Мијалков во Скопје, по очигледно утврдениот договор, Хаим Хакейни му префрлил на Мијалков, според договореното, уште 840.000 евра. Ева СМС комуникацијата меѓу Костова и израелецот.
Светлана му пишува. Директорот даде дозвола за следната исплата. Хаим одговара. Добар ден, ти благодарам, ќе информирам утре. По неколку часа, израелецот Хаим потврдува. Здраво, испратив сега 840.000. Поздрав. Од Светлана добива одговор. Окей, ќе го информирам директорот. Гледате ли што се случувало? Дека израелецот Хаим Хакейни бил чест гостин во Македонија, покажува овој документ. Од неговите влегувања и излегувања во и од земјата. Имате овде во презентацијата. Тој дошол во Македонија дента. Тој дошол во Македонија дента кога ги префрлил 540.000 евра на 5 април. Документот го гледате таму со сите влезови и излези. Заминал на 6 април. Клучното следно доаѓање на израелецот му е, како што е договорено, преку СМС пораките, преку Деве Байер на 12 мај. Инаку има доаѓање во Македонија и во меѓупериодот. По 12 мај се отвара патот за новата провизија и на 23 мај, како што видовте, легнуваат 840.000 евра. Дел од купната провизија, што ја побарал Сашо Мијалков за опремата за тајната полиција во Македонија, договорена со Израел. Станува збор за 2011 година. Но овој документ открива дека израелецот бил чест посетител во земјава од 2008 година. Како во сето ова инволвира Никола Груевски, ќе ве вратиме на две снимки од почетните пресконференции. Станува збор за разговорите помеѓу Гордан Јанкуловска и Зоран Ставревски, кога Јанкуловска се жали дека МВР не може ни струјата да се ја плати, кога Ставревски бара кратење на трошоците, а кога таа вели дека кај тие 850 не може да скрати. Не може, затоа што Груевски, како што вели, 100 пати ми рекол таму не пипкај. Тие 850 што ги споменува Јанкуловска се 850 милиони денари или без малку 14 милиони евра, што одат од парите на граѓаните, од буџетот на Република Македонија, за кој што била договорена, како што сега дознаваме, провизијата на Мијалков со израелците. Тука е разговорот на Јанкуловска со Мијалков, што исто така потврдува и дека од тие пари не смее да се крати. Еве ги тие два разговори. За буџетот, сте дали буџет да. Со 188 милиони кратење само? Да. А вие треба 600 и кусур да скратите. Зуки, ја немам од кај да скратам 600. Значи, немам толку... Не можам да го затворам буџетот. Еве да збориме со премиерот. Треба да дам као министр за финансии. Јас те разбирам тебе, ама ако не смеам да ги скратам тие, кај што има пари, 850 милиони на една ставка, и па зашто не ли со премиерот е така договорен? Нема врска ќе се скратиш, ја ќе му кажам на премиерот кратено и во Шумен Гајле, не можам ја да одам у затвор за некого. Ја значи, затоа сакам и да направиме муабет, ја значи сите ставки кај што имаше пари на нула ги симнав. Учително и... Си би ова скратено, како цела држава што пати таму, немаш што мислам, биде, ја ќе си разговарам за со кој треба, што треба, не... Е, па добро, значи, тоа е причината, од сите други места, колку и да кратиш, нели плати, не крати, не? Дајте буџет со се тоа е скратено, не е вака. Значи, ама сега, нели, со него зборевме кога го правевме буџетот, сто пати ми рекол таму, не пипкајте ни еден денар, премиерот. Не е, значи, не у контекст на ребалансов, предходно ми има, сто пати речено, правите што ќе правите, таму денар да не фали. Вчера имавме влада и, меѓу другото, треба да се прави ребаланс. Со тоа што линеарно сите министерства да скратат по 30% од капитални расходи. Ама кај нас, знаеш, само на една ставка има пари. Оваа што ни е големава. И ако скратиме, мислам, не знам што да кажам, уште поише ќе заглавиме. Не, тоа е договорено, и тука нема кратење. Епа, добро, ја затоа сакав да ти кажам сега, знаеш, ја ќе ние ќе подскратиме негде на друго место, помалку ќе штрбнеме,
Ама нас у ствари ваму ни е фактички единствена ставка кај што има пари нешто реално. Сум да видиш и ти со премиерот, да не биде после МВР што не се стратиле. Да, јуни, јули месец да видела чисто. Да, ми се... да, ама мислам... Да не го збориме, да не го мислиме и збориме тоа. Не, па затоа се да не дојдеме у ситуација сега ја на влада да објаснувам, пошто не е, знаеш, за пред сите, ако имаш ти ситуација, да му кажеш на премиерот таму да не чепкам. Ќе му кажам, да. Мислам, од не, други... Не, нема да чепне он таму. Абе, добро, ама знаеш да не, ја пред време да си реагирам, да не дојдеме у, знаеш, сега таму да се расправаме пред сите. Чисто да ти кажам и ти да знаеш. Оти таму нели ставивме околу 850 милиони, мислам дека беше. Евентуално, значи, ако сами ние може да предложиме кратење, ама тоа ако знаеме дека нешто е поетино или вишок пари имаме, во што јас се сомневам дека имаме вишок пари. Ама не, еве. Таму не пипаме, ќе зборам ја и со примерот, таму нема пипање. Не, добро, затоа викам, хипотетички, ако ти кажеш овде има вишок, нема проблем, иначе да си не, стои таму. Нема, таму има и мања како вишок. Тоа мора да го затвориме и готово, нема. Абе добро, затоа ти кажам, знаеш, од сегде друго ќе кратиме, ќе пустиме, ќе правиме нешто толку колку што има, ама главно кај нас масата е таму, се си знаеме ние. Изминатиот период, токму од поранешниот прв човек на дирекцијата за јавна безбедност во тоа време, Горан Митевски, стигна тврдење дека снимките кои се автентични се направени со опремата за прислушување набавена во 2008 година од Израел. Истовремено, од ова што го слушнавме денеска, станува јасно дека е набавена опрема за прислушување и во 2011 година. Граѓаните на Македонија платиле без малку 14 милиони евра за опрема која што била набавена за да биде злоупотребена. За Груевски и Мјалков да влезат во животите на сите нас, за да ги контролираат животите на граѓаните на Македонија. Но скандалозното прислушување било поврзано со уште една неверојатно голема криминално-корупцијска афера во која што инволвиран врвот на власта, а која што носи огромен срам за Република Македонија. Тоа денеска вие сите го слушнавте. Почитувани граѓани, гледате дека секоја наредна пресконференција покажува за какви нечесни луѓе се работи и со какви криминали ја срамат Република Македонија. Само пари и само моки им било важно на Груевски и Мјалков, а се друго било представо за граѓаните. Да не дозволиме ова никогаш повеќе да се повтори. Продолжуваме ние понатаму.